На 18.5.2021 година, од страна на полициски службеници од Одделот за криминалистичка полиција, Сектор за недозволена трговија со дрога, оружје и опасни материи, во заедничка акција со Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал, Единицата за брзо распоредување и ОВР Ресен, беа лишени од слобода 25-годишниот КК, 28-годишниот МФ и 42-годишниот ФБ, сите од Република Албанија, со што беше пресечен меѓународен канал на транспорт на наркотична дрога од Република Албанија низ Република Северна Македонија, а наменета за Република Грција како крајна дестинација. При тоа, во рамки на засилените мерки и активности за борба против недозволената трговија со дрога, во текот на вчерашниот ден беше запленета марихуана во количина од вкупно 65 килограми. Имено вчера, во утринските часови, на регионалниот пат од Трпеица кон Стење, преку Националниот парк Галичица, биле сопрени две патнички возила, двете марка Мерцедес, со албански регистарски ознаки, кои учествувале во вршењето транспорт на дрога. При извршен преглед на возилата, од кои едното било управувано од КК, каде како совозач бил МФ, а второто од ФБ, биле пронајдени и одземени три големи торби со марихуана, спакувана во 44 пакувања. Албанските државјани се приведени, а по насока на јавен обвинител од Основното јавно обвинителство Ресен, дрогата е предадена на вештачење, при што било утврдено дека станува збор за вкупно 65 килограми марихуана, а против трите лица ќе биде поднесена кривична пријава до Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција по член 215 од Кривичниот законик.